Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите торта со бадеми и ореви, прекриена со свилен шлаг. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: девет јајца, за пандишпан 5 лажици шеќер, 100 грама мелени бадеми, 50 грама чоколада за готвење, 3 лажици брашно. За фил 250 грама шеќер, 200 грама путер, 200 милилитри млеко, 200 грама мелени ореви, 50 грама чоколада за готвење. За свилен шлаг 250 грама шеќер, 150 милилитри вода. Потребното време за подготовка на овој десерт е 90-ина минути и истиот ќе ве чини околу 380 денари. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Кршиме пет јајца. Белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките ги ставаме во сад настрана. Со миксер ги матиме белките. Додаваме 5 лажици шеќер. Откако ќе се растопи, една по една ги додаваме жолчките. Матиме додека не се соединат со белките. На ситната страна од рендето во садот ја рендаме чоколадата за готвење. И мелените бадеми ги додаваме во садот. Потоа го додаваме брашното. Мешаме со лажица додека смесата не се соедини. Смесата ја нанесуваме во тркалезен калап број 26 облажен со хартија. Калапот го ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган го налеваме млекото. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја додаваме во тенџерето. Го додаваме шеќерот. Откако содржината ќе зоврие, ги додаваме мелените ореви. Вариме додека смесата не ја добие потребната густина. Го тргаме тенџерето од оган, оставаме смесата да се излади. Калапот со испечениот пандишпан го вадиме од рерна. Продолжуваме со подготовка на филот. Во длабок сад го ставаме путерот. Преостанатите четири јајца ги кршиме. Белките ги ставаме во сад настрана. Жолчките ги додаваме во садот со путерот. Потоа ги матиме путерот и жолчките со миксер додека смесата не стане пенеста. Ја додаваме изладената смеса од тенџерето и матиме додека филот не се соедини. Изладениот пандишпан го сечеме на половина. На долната кора пандишпан ја отстрануваме хартијата. Ја ставаме на чинија за торта. Ја премачкуваме со фил. Прекриваме со горната кора пандишпан. Почнуваме со подготовка на свилениот шлаг. Во тенџере на оган ставаме 200 грама шеќер. Ја налеваме водата. Вариме додека не добиеме многу густ шербет. Во сад за матење ги ставаме преостанатите белки. Ги матиме со миксер. Ги додаваме и преостанатите 50 грама шеќер. Матиме додека не се растопи. Потоа во тенок млаз во садот го додаваме врелиот шербет. Матиме додека свилениот шлаг не ја добие потребната цврстина. Со шлаг ја премачкуваме целата торта. Преостанатиот шлаг го ставаме во слаткарска кеса. Потоа со кесата со шлаг ги украсуваме крајот на горната површина и страничниот дел на тортата. Декорираме со полукругови портокал. На средината на тортата ставаме еден круг портокал. Со едно топче шлак врз него ја завршуваме декорацијата. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!